дами и господа, зборува вашиот капетан. Подгответе се за падување кон новата сезона за лето 2023. Пред да полетаме, ве молиме за ваше внимание, додека ги разгледуваме важните безбедносни информации. Бараме сите електронски уреди да се префрлат во авионски режим или да се исклучат додека не достигнеме висина на крстарење. Пушењето не е дозволено во секое време за време на летот. Уживајте во нашиот лет, а доколку имате било какви прашања во врска со карактеристиките на ова патување, не двоумете се да прашате некој од нашите агенти. Очекуваме непречени услови за летање во текот на целиот лет. Ќе се потрудиме да ви овозможиме удобно и пријатно патување. Нашата рута денес ќе не однесе до најбавите плажи и летни дестинации. Од Анталија преку Бодрум, Егејскиот брег на Турција. Ќе прелетаме над Мармарис, Кушадаси, Фетије и уште многу мондански летувалишта, па се до прекрасната Хургада и Египетска ривиера. За на крајот да уживаме во погледите на грчките плажи и туристички бисери. Flight Fibula Travel 2023, you are approaching O-Red Airport. Ќе се потрудиме да ви овозможиме удобно и пријатно патување. Ви благодариме што дојдовте повторно да патуваме заедно. Се надеваме дека од тука почнува патувањето кон успешна сезона. O-Red Air Control to Fibula Travel Flight number 20023. Fibula Flight, you are clear to land on runway 1. Уживате. Од името на целиот тим на Fibula, ви благодариме што не избравте како ваш партнер за летната сезона. Зоня Резотели. Кемија рейтур на дестинационни тон. Јуровње чен дрим да кърчим на хотел Изгре, деш престоим че таши јони. На емор да дежите кипик да Фибулас, ју фалендеровим че нас жодот си партнер по сезони верор. Dear guests, welcome to this year's Fibula Macedonia Workshop 2023. We hope you are feeling comfortable and relaxed in the beautiful hotel Izgrev Struga. Now put your hands together for our great host, Vani Markovsky.